До крајот на овој месец се предвидуваат 172 отпуштања на вработени во рудникот Саса, меѓу кои што и рудари и вработени во техничка служба, како и вработени во административната служба на рудникот. Да, денес требаше 33 отказни решенија да се дадат, меѓутоа по објавувањето на овој текст бевме информирани од страна на дел од луѓето дека не им дале денес отказни решенија. Меѓутоа ова е ова резултат на една добра, робусна економска политика која што Македонија ја направи четврта економија во Европа, во светот мислам дека сме шеста. Мислам дека и ова што е со Саса сега моментов ова бркањево на луѓе и предстечајна постапка во рудникот кој што е еден од најбогатите рудници, мислам дека се работи за некој реструктурирање на компанијата која што благодарение на господинот Христијан Мицкоски се согласувам ги имаат увидено нивните грешки и непродуктивни трошоци и се им укажал господинот Христијан Мицкоски како треба. Да, не е крај на светот. И они со негова помош, по негово водство, сега ќе го направат рудникот, значи ако не треба да работи, нема да работи. Не е крај на светот. Меѓутоа се надевам дека одлуката, не се надевам, сигурен сум дека одлуката е исправна и дека ова е резултат на премногу направени пари, доста е веќе, малце доста и за другите и затоа они сега ќе затворат и парите ќе ги поделат на вработените од профитот, на сите ќе им дадат по 200-300 евра на вработените. Му се заблагодаруваме сите што оваа робусна економија ја направи ваква каква што е. Да не се плашат тие 172 лица кои што треба да бидат пуштени до крајот на месецот, сепак не е крај на светот.